Ве замолам, само вие немојте да се борите до последно. Видовте, добивте шанса, а еднаш во 2017-та, во последниве 20 години, и за 4 години граѓаните во прв круг ве поразија. Немојте само вие да се борите. Суштинава ја, ќе ве замолам да се надминете себе си, конкретно вие лично како личност, немојте со тие ситни провокации, со тие некои, не е во ред, нивото на собраниево не е такво, проблемот ќе биде решен. Затоа така кажа и заменикот министер, затоа и јас ви кажав од каде ќе биде надминат. Зборот што јас го искористив беше соодветен на таа инсинуација лажна што е вметната во амандманот. Еве, јас ви тврдам друга работа, можеме да се објасниме на некој друг форум. Не постои одобрение што е дадено на план донесен во последниве 3 години. Сите одобренија се потпишани и се администрирани по планови и по постапки од претходното време. Дури и најновиот СЗ16. Прашајте ги вашите активисти и тој план кој што вие го споревте, од кои четири министри од владата има добиено одобрение. Благодарам. Благодарам, бидејќи никој